Германија и канцеларот Шолц се гаранција дека Македонија ќе нема интегративни опструкции и нови вета на патот кон Европската Унија, изнесоа денеска од Социјалдемократскиот сојуз. Посетата на претседателот на СДСМ и премиер Димитар Ковачевски на Германија донесе дополнителни придобивки за државата и нашата европска иднина. Директно од канцеларот Олаф Шолц добивме јасни и цврсти гаранции дека нема нови услови, нови пречки на европскиот пат нема да има. Дополнително, тој јасно нагласи голема почит за македонскиот идентитет, јазик, историја и за огромните напори што Северна Македонија ги вложува во реформите на патот кон Европската Унија. Сето ова доаѓа по усвојувањето на резолуцијата во германскиот Бундестаг, со која се потврдува и дополнително афирмира македонскиот како рамноправен со сите останати јазици на Европската Унија. На денешниот прес на СДСМ реагираа од ВМРО-ДПМНЕ, напоменувајќи дека има грешка во преводот без оглед дали таа е намерна или ненамерна. Па ве повикуваме уште еднаш да го погледнете преводот на изјавата, цениме дека е направена грешка во преводот, намерна или ненамерна од службите. Изјавата на канцеларот Шолц е дека не треба да има нови условувања, што секако е и наш партиски став, меѓутоа тоа не се гаранции дека нема да има нови условувања. Ќе ве потсетам на изјавите и на тапшањата по рамо уште пред договорот со Нивици, после кој што Македонија практично не доби ништо. И сѐ уште сме во чекалницата на Европската Унија.